priznanja za najdobrite po makedonskata košarka za 2011. godinu. Ako biram jedno sportsko ime koje je odbeležio godinata po Makedonija, to već bez nikakvi dilemi, to je makedonskata košarkarska reprezentacija. Teško je za nas da najdeme nešto novo, inspirativno, nešto što za njih reke ne kažemo, napišemo i skomentirano. Može bi i tije reke nemate inspiracija za govori i priznanja, no vi ste gordost na makedonski od sport. Vi ste mentalno i fizičko čudo, nema dilemi neka ki stiskame palcite i ke slavime pobedi od 2012. godina. Во 365 дена се собраат толку убави, лоши, радостни, тажни приказни, не знам дали е возможно да ги сумираме во еден час, но да се обидеме заедно да прелетаме низ кошаркарската 2011 година. Изборот на најдобрите го направија гласовите на речиси сите медиуми и тренерите на најдобрите екипи во Македонија, што дава посебна тежина, затоа што тоа се вистинските познавачи и чинители во нашиот најуспешен спорт. Започнуваме со наградите за најдобрите тренери во младинските категории и сакам на сцената да ја поканам легендата на македонската кошарка, еден од доаените на тренерската пела, Александар Князев, да ги додели. Во изминатава година со младинската екипа на Падел стана шампион на јуниорската лига, но предводеше тимот и до освојување на младинскиот кошаркарски клуб. Без дилеми најдобриот тренер кај младинките за 2011 година е Александар Домрецки од кошаркарскиот клуб. Thank you.
što me odmužija, evo što vam pomaha i ona prvi pa da je osvojom i predstavam motiv za donatom. Sljedeća kategorija je za onije koje ima najneblagodarnata uloga u sportu, sudijite. Navistina nije lesno da se veli pravda za koga niko je nisaka porazem da vratišti terenot, naporna rabota je potrebna da se stigne do sami odvrat. За да го наградиме најдобриот, на сцената го покажувам Владимир Макревски, комесар за надпреварување при Кошарканската федерација на Македонија. А најдобриот оваа година имаше маестрален настап на Европското првенство во Литванија, исто така во изминатава година покрај во највисоките надпреварувања на FIBA Европа, успешно ја представуваше македонската кошарка во Евролига, Еврокупот и Јаданската лига и низ безбројни други меѓународни надпреварувања. Очитувани гости, и ова година убедливо најмногу гласови во категоријата најдобар судија освои Александар Милојевич. Септември ќе остане вечно врежен во нашите срца,
но за да остане вечно запаметено што се се пишуваше и објавуваше во звездените денови на нашата кошарка, се погрижија видните луѓе од нашиот најстар дневен вестник Нова Македонија. За таа цел го повикувам директорот на оваа куќа, господинот Ратко Лазаревски, да предаде еден специјален подарок на нашата федерација прес клипинг со исечоци од сето она што го окупираше вниманието на нашата јавност за време на настапите на нашите херои во Литванија. Подарокот во име на Македонската кошарка федерација ќе го прими Дејан Лекич, генерален секретар. Да го пренесам колку што можам во одишувањето на Нова Македонија при неговото изготвување. Рака на срце покрај Нова Македонија голема улога одигра и со средствата на помош Пристоп PR агенцијата. Овој материјал, иако може би малку финансиски чин, меѓутоа за мене и за Нова Македонија има огромна емотивна и духовна тежина. Мислам дека ова ќе ни послужи сите нам и ќе биде сведоштво во историјата за една генерација на спортисти, за нашите кошаркари, за нашата експедиција во Литванија, за федерацијата, како и да не научи, а некој и да подсети, како сите заедно да навиваме, како сите заедно да се радуваме, заедно да такуваме, како сите заедно да дишеме и во полн здив гласно и јасно да извикуваме она што го чувствуваме и она што на вистина ние сме. И благодарам уште еднаш на сите. Се што требаше да се напише и да се каже, ќе го направиме во Литванија. Јас посакувам на сите овој прес клипинг да биде уште по-дебел и по-скап по Олимпијадата во Лондон следната година. Нашите момци беа исклучително инспирирани, мотивирани. Секогаш и во секој момент да дадат се од себе, да покажат колку е големо македонското срце. Инспирацијата е црпеа насекаде, од нашите фанови кои минаа илјадници километри до Литванија за да ги подрат, од бораките за поддршка кои се којдневно доаѓа од нив, од татковина. Последна инспирација беше едно месец. Со само нашиот 7 осмински ритм, во кој ги мелеа противниците, одејќи на надпреварите, стана вистински ритуал да биде пуштана во автобус, пеена и во себе, мотивирајќи се за големите битки, но пеа и гласно во моментите на славје, во соблекувалните, дабоко врежена во нашите срца. Повикувам капитенот на нашата репрезентација и најдобар спортист на Македонија Перо Антич. Добри на специјална благодарност во име на репрезентацијата до оние кои таа дел од својата душа во извепата нова стара македонска песна и ги разгалуваа нашите срца. Дами и господа, чест ми е да ги поканам нашите музички икони Калиопи и Гарове Тавитиан, кои во незаборавната изнема преточна 5 години на златна бубамарена популярността, всушност ја избеа химната на нашите кошаркари, кон временската едно име имаме. Најнапред морам да кажам дека е необично да се стои вече на оваа сцена, да се прими една ваква плакета и морам да ви кажам, сум примала толку многу, многу признани и награди за мојата 35 годишна кариера, но ова до сега не значи да верувате. Ја исто се да благодарувам на оваа награда, која ми е, морам да кажам, многу значајна.
I presje prvo bih ih pozdravio na što je zlatni košarkari. Koji bi stvarno na kraju konim respekt. Onda bih ga posočio Ranko, Sobubamara koji mislim su meni ali obi koji ne spoji da napravim ova sve ova pesna. I mislim da sve to ovo što se slučilo ovako spontano za Makedonija, smetam da je jedna golema rabota za mene, za Kaliopi, za celiot makedonski narod. I koristam prilika na košarkašive da na novoto cede koje se vika makedonsko srce koje je čukalo sedmom zmini do dodelane na sve košarkaši koje je ovdje rečeno. Јуче Христовски, нашата легенда. А Ранко Бубамара беше топ пивоцот и всеки нам пред Златната Бубамара, пред одрувањето ми се јавни рече «Слушай, баце, иде, шпица, та-та-та-та-та-та, искачате ти гар, гар, на бунјеви, а ти, баце, пееш». Која ти е таа песна, ме баце, прте изложа. Значи, морав да ја чујам на акција, да песната за знам за која песна за работа, бидеќи Ранко не знае да пее. Ама морам да признам дека вие пте не изненадивте како беете. И многу успеси понатаму. Да нишате многу успеси. Проектот Лифанија беше навистина прекрасна приказна на која секогаш со гордост ќе се сеќавам и навраќаме. Организацијата на овој мега проект од срце ја помогна неколку пријатели на кошарката кои овозможија успешни подготовки и настап на нашата најдобра селекција. За таа цел го повикувам председателот на МКП Даниел Димански да ги награди оние кои најмногу верува во нашите момци. Компанијата Витаминка од Прилеп, представувана од генералниот менаџер Саша Румовски. Мобилниот оператор One, чија креативност донеше нова димензија во спортскиот маркетинг, представник на компанијата господин Душан Маркович. Трчаа на цел двори и мавкаа со мајци и
znači da se obrećam njihova svoja pobjede. И много ви сакала, значи още много такви атмосфери во нашиот дом, кои што ги ни приедат нашите пошакари. Комарината Евроинс Македонија, представи господин Александар Аневски. Евроинс Македонија. Поздрав до сите, благодарно до пошакарите и ќе ја поддржуваме и до година. И на крајот, благодарности до Канал 5 Телевизија, официјалниот медиумски партнер на Македонската кошаркарска федерација. Признанието ќе го прими уредникот на спортската редакција Зоран Цветановски. Медиумите стануваат по-добри кога има спортски резултати. Значи, зборувам за спортскиот дел од медиумите, бидејќи ние сме спортска редакција днес на голема телевизија. Благодарам за кошаркарите, благодарам за репрезентацијата и за најуспешната недавна федерација во Македонија, за тоа што ни овозможува да станеме по-добар медиум, да станеме по-добри новинари и по-квалитетни во својата студија. Затоа што ако имаме резултати какви што ги направиле кошаркарите, бесполезна е нашата работа колку и да се трудиме во тие услови што ние ги имаме мове. Во името на сите работени на Канал 5, во името на менеджментот, во името на спортската редакција се заблагодарам за тоа. Јас ќе кажам само збор 2. Момците беа маестрални, фантастични. Не надуваа секогаш. И го продолжија животот на сите нас. Меѓутоа, за да сето тоа се случи, требаше еден момент. Да ги имаме сите тие предуслови, да ги имаме најдобрите можни подготовки и да ги имаме тимот што победува. Без овие момци тука, тоа немаше да го имаме. Голема благодарност до нив, бидејќи тие ги створија предусловите да го доживееме да ја доживееме најголемата среќа до денес. Благодарам кој што ја нашите. Со изборот за најдобрите во 2011 година за доделување на наградите во следната категорија го поканувам Витко Лутовски. Ја доделиме награда за најдобар тренер во женска конкуренција за 2011 година. Наградата се убедливо мнозинство гласови и одиборацијата на човекот кој е свин уште една двојна круна со екипата на Вигор Скопје. Шампионот и освојувач на Купот на Македонија, Перо Стаменски, најдобриот тренер во женска конкуренција за 2011 година. Кошаркарските тренери. Оди во ратите на селекторот Марин Докузовски, кој ова година покрај четвртото место на Европското првенство со репрезентацијата го освои Купот на Македонија со работнички. Нашиот селектор поради болест не можеше да биде дел од ова манифестација. Наградата ќе му биде врачена дополнително. Кошаркарка за 2011 година. За доделување на оваа награда го поканувам Владимир Боцевски. Господин Владимир Боцевски.
Скопје ја освои војната Куна, а потоа ги доби MVP признанијата во правенството во футбол на Македонија, шаркарка на годината на Македонија, Елена Раденковиќ. Сакам да изразам особена благодарност до сите македонци кои на вистина направија Македонија да ја чувствувам како свој дом. Верувам дека во следната година ќе бидеме уште подобри и ветувам дека ќе дадеме се од себе да бидеме дел од Олимписките игри во Лондон. Подпис Борче. На вистина Лондон е сон за сите нас, сон на секој член на репрезентацијата, за сите во кошарката, за сите македонци. Олимписките игри се на чекор поблиску заради резултатот што го постигнавме на Европското првенство во Литванија. По толку искажени зборови, раскажани истории, може би најмногу може да каже слика. Многу ми беа инспирирани да направат вистински уметнички дела со видеоматериалот од Литванија, посебна благодарност за Трпе Стојковски и Игнат Петров, кои учествуваа со тимот на МКП во изработката на следниот материјал. Да им ставиме на сликите на зборот. This is it.
Наистина епски моменти, главни такви на оваа приказна ја разубавија нашата сегашност, не наполнија со оптимизам за нашата иднина. Селекторот Марин Докузовски на дочекот во Скопје рече: «Не ни треба медал, народот е нивниот медал». Кошаркарите пленат со својата скромност, со тимскиот дух, толку млади ја веќе направија дело што ги направи вечни великани. Беа и ќе бидат нашите кошаркарски суперзвезди, херои и шампиони на македонските срца. И повикувам на сцената шампионите на македонските срца, екипата која ни донесе толку радости со своите настапи на Европското првенство во Литванија. Вера Андич, Георги Чековски, Бојдан Стојановски, Димитар Ираковски, Дамјан Стојановски, Дарко Соколов, Марко Симоновски, Ивица Димчевски, Марин Докузовски, Марија Лазовски, Марија Србиновски, Михајло Мануилов, Никола Николовски, Зоран Грстевски и Благоја Кечовски. Да ги споменеме Тодор Гечевски. Божиот дар на оваа репрезентација. Да ги споменеме и оние кои вечерта заради образки не се со нас: Предрак Самарджиски, Владо Илиевски, Лестер Мекелев, Сандор Бекардино, Врбица Стефанов, Ненад Попаски. Данијел Димански и Амерджановски ги доделуваат наградите за нашите херои. Нема награда. Наградата е оваа енергија, оваа прекрасна публика, онаа што не дочека, онаа што ја гледавме, кога го правиме по ова видео. Немаше ден да не си отидеме со насолзени очи, но со наполнети срца. Уживавме секој секунд провеќе го ова видео, кој што мислам дека ќе остане историја. Со тоа ќе се засладуваме уште многу, многу години благодарение на овие момци. И трудејќи се да измислиме награда која што ќе биде соодветна, првото што ни цекна дека единствено нешто што може да се каже за овие момци дека се шампиони на нашите срца. Тоа се. Што ми го возможи овој момент на сите нас и посакувам јас пред Олимписките игри моите колеги во репрезентацијата да имаат најдобри можни сезони во своите клубови, да немаат повреди, да бидат здрави и живи, па шоуто ќе продолжи летоска. Благодарам. И би сакал некој од помладите да даде збор. Репрезентација.
го поканувам Лазе Поповски, директорот на Агенцијата за млади и спорт, да додели наградата за најдобар македонски кошаркар за 2011 година. Во македонското првенство минатава година продефилира голем број извонредни кошаркари, конкуренцијата беше навистина жестока, наградата без двојба ја заслужуваат сите пет пина номинирани. Но гласовите на медиумите и на тренерите во Македонија одлучија во корист на момчето кое со Пени Индустри стана шампион на Македонија и шампион на Европол Балканската лига. Беше MVP на финалето на Македонската лига, а со своите настапи во репрезентацијата покажа дека нашата лига од секогаш нудела квалитет од европски калибар. Беше најдобар и во 2009 година. Минатата година неговиот брат близнак беше најдобриот меѓу најдобрите, а во овој избор нивното семејство се заканува на вистина да направи монопол на оваа награда. Кошаркар на годината во Македонија е Бојдан Стојановски. Ви посакувам пријатни новогодишни Божиќни празници и успешна 2012 година. И поканувам сите наградени на заедничка фотографија. Директорот на Агенцијата за млади и спорт им се обрати на присуството. Добро вечер, сите благодарам за можноста. Навистина е ова прилика, сакам да истакнам дека е на прекрасна работа, што нашите деца имаат можност во еднина за своји спортски идоли, за своји спортски примери, да имат спортисти, кои случаја кошаркари, кои што потекнуваат буквално кажано од нашата мала област од Република Македонија. Тие пораснаат во едно друго време, со едни други идоли. Беше гордост да се биде спортист, беше гордост да се биде македонец во сите они моменти кога извојувавте најубавите победи за Република Македонија. Она што ни престои, она што следи, се надевам дека оваа селекција барем уште два пати ќе помине под порта Македонија и останува само да се каже само напред, Лондон е наш. Секна нова година! Поздрав! Се ова!